Планинарското друштво Голак од Делчево и Огранок од Сосна од Берово организираа планинарски марш за промоција на Пехчевските водопади и врвот Ченгино Кале на 1748 метри надморска височина на Малешевските планини. Почетната точка беше туристичкото место Равна река на 1030 метри надморска височина, па Пехчевските водопади на 1200 метри надморска височина, сѐ до врвот Ченгино Кале. Маршрутата во вкупна должина од 16 километри во двата правца со македонските планинари овој пат ја одеа и гости од Франција и Бугарија. Член сум на Планинарско дружество Делчево. Јас сум почесен член на ПСД Делчево. Денеска одевме до Ченгино Кале и луѓето се презадоволни од турата. Маршрутата минува низ прекрасна природа, водопадите се преубави. Сѐ беше одлично. Специјален гостин на турата беше Оливие Беф од Франција, експерт за туризам и одржлив развој. Je suis, premièrement, merci de m'avoir invité. Ça, c'est super. Je connaissais pas cette partie de la Macédoine. Благодарам за поканата, ова е супер. Не го познавам овој дел на Македонија, Малешево, Пијанец, Осогово, но ова е апсолутно прекрасно и природно. Многу е чисто, што е многу важно, има вода насекаде и тоа за мене е перфектно. Може да најде примена и во мојата работа. Навистина е прекрасно. Des routes partout, des chemins partout, c'est bien entretenu. Pour moi, c'est parfait. Même Турите кои ги организираат делчевските и беровските планинари имаат за цел промоција на туристичките потенцијали на македонскиот дел од Малешевските планини. Оттука присуството на гостите од Франција и Бугарија дава надеж дека наскоро овие убавини ќе можат да ги видат и љубители на природата од овие држави.